Силниот земјотрес со јачина од 5,8 степени според Европската скала, со епицентар во Лерин, Грција, кој што беше почувствуван и во повеќе градови на територија на Македонија, повторно ја актуелизира темата за опасноста која што произлегува од оваа природна непогода. Причините пак за појава на земјотресите и нивниот интензитет зависат од повеќе фактори, сметаат експертите. Не може конкретно да се каже која е најчестата причина за појавување на не само на силни, него и на послабите земјотреси. Можеме слободно да кажеме дека на дневно ниво, во светски рамки, има околу 1000 потреси со магнитуда до 3 степени, кои што ние не ги осеќаме, меѓутоа обсерваториите сейзмолошки тие ги регистрираат. А за да дојде до посилен земјотрес, обично ги имаме тие од 7 до 10 континентални плочи, кај што треба да има подвлекување или надвлекување, или пак да има активирање на некои од регионалните раседи. Значи, тогаш доваѓа до посилни земјотреси со магнитуди од 4, 5, 6, 7 степена и поголеми. Афтершоковите обично се појавуваат неколку пати, може и еден подолг период, после првиот земјотрес. Значи, тоа кога ќе случи првиот земјотрес, значи со едно тресење не се смирува плот, него тоа трае и подолг временски период. Може тоа да биде неколку часа после првиот земјотрес, а може да биде и неколку денови после првиот земјотрес. Најсвеж пример ќе назвам Македонија, може да го спомнеме пред неколку години што беше земјотресот во Охрид, кај што плото не се смируваше и можеби и неколку недели. Со разна јачина околу 3-3,5 степени после првиот земјотрес. На прашањето какво сизмичко подрачје представува територијата на Македонија и дали во блиска иднина постои можност од нов силен земјотрес како тој во далечната 1963 година во Скопје, своја експертиза даде геолошкиот инженер Усейн Багашов. Нашата територија не е многу активна сизмички, меѓутоа имаме одредени региони кои што се поактивни и тоа високоактивни. Тука може да го слободно може да го спомнеме районот околу Пекчево, районот околу Дебар и Воландовско-Гевгелијскиот регион. Нормално и Скопскиот регион, тоа се најтрусни подрачја во Република Северна Македонија. Има ли опасност од појава на екстремно силен земјотрес во блиска иднина, еве да речеме како тој во 63-та година кој што го погоди главниот град на Македонија? Обично овие реонизацијата на Република Северна Македонија е направена баш према овие земјотреси што се има појавено во текот на историјата. Значи, силни земјотреси секој пат ги сметаме тие што се над 6 степени од магнитуда. Тоа, како што ги спомнавме, тоа се овие региони, предмалку што ги спомнавме, значи Скопскиот, Дебарскиот, Пекчевскиот и Воландовско-Гевгелијскиот регион. Другите, сите се со послаб интензитет што може да биде меѓу 5 и 6 степени по магнитуда. Меѓу другото, силните потреси може да предизвикаат и сериозни материјални штети, а отпорноста на објектите пред се зависи од начинот на изградба. После катастрофалниот земјотрес од 63-та година во Скопје се почна со асеизмичко проектирање и градење не само во Република Северна Македонија, него на територијата на цела бивша Југославија. Значи, од страна на проектирање, сите објекти ги проектираме да може да издржат земјотрес со магнитуда до 9 степени. Ако не се изведени по проектот како што треба, тие секој пат ќе бидат најмногу подлежни и ќе бидат најмногу осетливи на земјотресите. А тоа можеме пластично да го кажеме со она што го правевме пред извесен период со доградби, надградби на постоечките објекти, кај што секој пат овие структури се најподлежни и се најосетливи на сеизмиката, односно на земјотресите. На годишно ниво пак ширум светот се регистрираат околу 13.000 земјотреси со различен интензитет, од кои екстремно силните потреси се јавуваат до 10 пати во текот на една година.